Минети за целата публика. Добар ден, 12 часот, 22 февруари, добре ни дојдовте. Стартуваме уште едно ново издание на емисијата посветена за вашето здравје. На самиот почеток ќе ви посакам да имате убава и успешна работна седмица и згора на тоа исполнета со многу здравје. Се вели дека хигиената или пак чистотата, ако сакате, е половина здравје, па од тука сите ние треба да се стремиме и секако да си ја одржуваме собствената хигиена на највисоко можно ниво. Кога станува збор за хигиената и чистотата, тука можеме слободно да споменеме и дека треба да се обидеме да ги отстраниме сите оние луѓе, можеби, ако сакате, кои што ни шират негативна енергија и ни ја одземаат позитивната. Дружите се со позитивни луѓе за да имате убав и успешен ден, но и секако убава и успешна работна седмица. Ние стартуваме уште едно ново издание и денеска ќе ви дадеме неколку практични совети за тоа кој е најдобриот начин да си го соочувате собственото здравје или пак доколку се соочувате со нели одредени здравствени проблеми, ќе се обидеме да ви дадеме совет за да си го подобрите своето здравје. Денеска ќе зборуваме за астмата. Астмата е едно хронично обструктивно заболување или пак состојба која се јавува во горните дишни патишта и на вистина представува големо отежнување за време на дишењето. За тоа кои се причините, но и кои се последиците кои што би можеле да бидат следствени или кои што би можеле да следат откако ќе се соочиме со астмата, денеска ќе зборуваме во Алфа ординација. Ќе се обидеме да ги разјасниме сите причинители, но и оние луѓе кои што се соочуваат со една ваква состојба да им дадеме практични совети за тоа кој е најбрзиот и најдобар можен начин да ја отстранат астмата или пак да секако ја одржуваат на едно добро, што се вели, ниво за да не им создава понатамошни проблеми или пак останати комплицирања кои што секако би имале и несогледливи последици. Денеска ќе зборуваме, споменав, на тема поврзана со астмата, а вие секако ги знаете телефонските броеви, нормално можете постојано да не контактирате за време на нашата емисија и да си поставите одредено прашање доколку се соочувате со оваа проблематика или пак чувствувате одредени симптоми и за да бидете на чисто, да ги разјасните, нормално можете да ни се јавите. На самиот почеток ќе погледнеме еден прилог како вовед во денешната емисија, а веднаш потоа и ќе стартуваме да ви го представам мојот денешен соговорник. Останете со нас. До напад на астма доаѓа доколку се зголеми степенот на воспалението на дишните патишта, а најчест е некој алергент од непосредната околина. Механизмот кој доведува до симптомите на астма е сложена имунолошка реакција на системот за дишење на разновидни материи, што доведува до развој на воспалителна реакција и ослободување на хемиските посредници на воспалението. Астмата е хронична обструктивна болест на дишните патишта, што предизвикува проблеми при дишењето. За настанување на астмата одредена улога има генот, но тоа не значи дека секое дете чиј родител страда од оваа болест задолжително ќе има астма, туку дека постои склонос кон заболувањето. Симптомите на астма се јавуваат нагло, во вид на кашлање, отежнато дишење, проследено со нагласено продолжено издишување. Како што состојбата се влошува, така дишните мускули стануваат се поактивни, а вратните се стегаат, па така говорот отежнува, а во некој случај сосема е неможен. Крајот на нападот го карактеризира искашлување на густа слуз. Астматичните напади најсилни се ноќе, обично помеѓу 2 и 4 часот наутро. Интересно е што симптомите на астма многу ретко се јавуваат непосредно откако организмот бил изложен на одреден алерген што ја предизвикува оваа болест. Стегање во градите, задишаност, кашлица, можни симптоми за астма. Ова е конкретно и темата која е поставена денеска на дневен ред во Алфа ординација. На оваа тема денеска со доктор
Сеат Зейнел, специалист по интерна медицина од Универзитетската клиника за пулмологија и алергологија. Добар ден, добри ден дојдовте. Здраво, Гуце, поздрав до твоите гледачи. Наистина ми е чест што сум тука во твојата емисија и конкретно да збориме за една болест, состојба која што се третира кај во клиниката каде што сум вработен и која што можам да кажам представува една модерна, болест на модерниот свет. Да, ќе ни објасните малку по-конкретно на кој е начинот, како се третира или пак статистички колка процент од населението се соочува со астмата, но ајде на почеток да дефинираме, да објасниме, да им посочиме и на гледачите за тоа што представува астмата. Така, астмата, како што кажав, е често заболување, како кај децата, така и кај возрастната група. Јас тука повеќе ќе зборам за пристапот кон астма, кај возрастната група, со оглед на тоа што сум специјалист по интерна медицина, додека проблематиката, со астмата кај децата, е во доменот на специјалистите педиатри. Астмата има повеќе дефиниции. Таа едно комплексно заболување кое што е мултифакториално, предизвикано од повеќе фактори и како дефиниција ние се наслонуваме на консензусот од глобалната иницијатива за астма, која што астмата ја дефинира како хронично воспалително заболување, хронично затоа што тоа е заболување кое трае во текот се провлекува низ целиот животен тек, кое што се карактеризира со варијабилни, променливи симптоми и незината исто така карактеристика е тоа што, како што кажат и во воведот на емисијата, кај астмата имаме обструкција на дишните патишта, тоа значи намалување на калибарот на дишните патишта, што е всушност и основа за сите тие симптоми кои што ќе ги напоменеме подоцна. Во основа, иако астмата често се поврзува и со алергија, во основа астмата е инфламаторно, во превод воспалително заболување, на целото дишно стебло, започнувајќи од слузокожата, на носот до најмалите дишни патишта. Во однос на тоа што ја предизвикува. Да, кои се главните причините или ако веќе зошто, се соочуваме со тоа дека сепак ни представува проблеми при дишењето. Епидемиолошки прво да кажам, дека доколку дозволите некои светски податоци до 2025 година се смета дека во светот има 300 милиони заболени од астма или статистички секој пети ќе биде, ќе биде болен од астма. Тука спаѓаме и ние, иако во стручната литература често се напоменува тоа дека астмата е болест на развиениот свет, меѓутоа во пракса тоа не е така конкретно за нашата земја. Проблемот за дефинирањето, на превалентата, тоест бројот на заболени од астма, се состојува во тоа што самата болест, како што кажав, е предизвикана од повеќе фактори, е мултифакториелна. Покрај тоа што во светот се прават повеќе генетски анализи за да се види која е генетската основа на болеста, како Genome-Wide Association Study, GWAS. Востановено е дека, да, генетска предиспозиција има, меѓутоа, манифестацијата на болеста се забележува кај лица кои што имаат генетска наклонетост, т.е. генетска основа, меѓутоа, предходно изложени на одредени фактори од средината. Е сега, кои се тие фактори од средината кои што можат да предизвикаат, тоест да индуцираат астма? Рековте дека можеби алергиите ги ставате малку понастрана и можеби не се тие најклучните причинители.
Од тука, ако тие веќе ги ставиме на страна, што би било што би ја предизвикувало астмата? Дали може би воздухот кој постојано го дишиме, так, неговиот квалитет? Значи, ќе направам една дистинкција разлика. Да, алергиите, значи, се тие кои што можат да ја индуцираат астмата. И тоа посебно, оние indoors allergens, т.е. алергени кои што се во затворени простори, наспрем тие во надворешната средина, кои што се, значи, оние домашни дерматофагоиди, или во превод да ги кажеме на македонски јазик, микрокрлежи, или епители од кучиња или мачки, значи, додека загадениот воздух, разни респираторни иританси, чадот од цигари, се тие кои што можат да ја влошат, значи, состојбата кај пациентите кои што значи, боледуваат од астма. Токму тука би сакал да ја напоменам и таа хипотеза на хигиена, на шала малку напоменав со оглед на тоа што ја спомена на почетокот, дека напротив, постои таа хигиенска хипотеза која вели дека значи, за развојот на астмата во голема мерка придонесува промената на нашиот имунитет. Со тоа што, значи, стилот на живот во денешницата е да нашата хигиена е прекумерна и со тоа значи го намалува постоењето значи на тие те хелпер 1 лимфоцити кои што значи се одговорни за одбраната на организмот од инфективни агенси, а на сметка на значи на присуството на тие TH2 лимфоцити кои што значи продуцираат антитела кои што значи реагираат со тие алергени, конкретно како што споменав, значи, кои што се во домашна средина и затоа ги, значи, лицата се повеќе чувствителни, на алергени, да, и може би, значи, таа преваленца на алергиите, значи, во последните две декади се конкретно се заснова на оваа теорија, хипотеза, значи, на значи промена на модулација на имуниот систем. Добро, докторе, како се еве манифестира, односно како изгледа кога одредена индивидуа ќе се соочи со оваа проблематика со астмата? Може вака шаблонски да објасниме. Така, веќе да разговараме конкретно субјективното доживување на болеста, значи кај на пациентите од астма. Тука е секогаш тој познатиот визинг, или пациентите ќе кажат имам чувство на свирење во градите, стегање во градите, кашлица и тешко дишење. Мегутоа, во однос на астмата е разновидна во однос на присуството на симптомите, каде што класификацијата на астма, значи, оди на тој начин што на првиот тип на астма е таа интермитентна или повремена астма, каде што симптомите се поблаги и повремени. Има сезонска варијација и така натаму. Понатаму имаме, значи, понатамушно степенување на болеста, значи, која што е постојана, меѓутоа со поблаги симптоми, постојана со поумерени, значи, или средно тешки симптоми, тешка и многу тешка астма. И сега, значи, тука се, ова е темелот на пристапот на болен со астма во однос на степенот, значи, на изразеност на симптомите кај него и не само симптомите, туку и тој физички преглед, значи, каде што ќе зборуваме во текот на разговорот, каде што ние ја квантифицираме, значи, обструкцијата на дишните патишта, каде што во однос на степенот, така и тој тераписки пристап, значи, на болеста за кој што ќе напоменеме подоцна.
Ако веќе се чувствуваат оние првични симптоми кои што ги напоминавте пред малку, и може би во истиот период или даден момент или во тие временски рамки не се направат одредени прегледи и не се диагностицира до кој степен е доведена индивидуата, возможно е брзо и за краток временски период да се развие и да се прошири и да се искомпликува целокупната состојба или пак се стагнира на таа состојба на која што е. Но, ајде за прашање во малку подоцна, имаме гледач да го вклучиме, па ќе продолжиме. Добар ден! Добар ден! Убав ден, повелете! Добро до вас и до доктора. Благодариме. Вака, и јас имам алергична бронхијална астма. Веќе имам скоро 20 години. Се лечам со флисконазе, флискотиде. Али во моменто флискотидето веќе не ми помага. Имав добивано тиладе од Грција, то многу добро ми помага со дишењето. А инако сам алергична на коров, на зеленило. Сега малку излегов до пазар, едва и си дојдов, се угушив. Дали може на место флискотиде сега да се добие некој друг препарат? Добро, благодариме за јавувањето. Значи, да не заборавам на само на твоето прашање, па ќе се вратам на почитуваната гледачка. Значи, астмата е болест која што е обструктивна болест која што се карактеризира со појава уште во раното детство. Како што кажа пациентката, веќе 20 години има астма. За разлика од хроничната обструктивна белодробна болест, која што се јава како последица од пушењето и таа, значи, карактеристично се јава после 40-та година од животот, што значи дека пациентите од астма веќе знаат дека имаат состојбата, меѓутоа сепак не е исклучено дека незината појава не може да биде во подоснежните години од животот. Како што кажа пациентката, значи таа е чувствителна на одредени алергени во надворешната средина. Боледува од астма, која што ја лечи со инхалаторен кортикостероид, исто така и назален инхалаторен кортикостероид, и се жали дека веќе тоа не ѝ помага. Значи, тука е таа основа на step-wise, значи, или оној постепено зголемување или постепено намалување на терапијата на астма, каде што кога пациентот веќе ќе се изјасни дека таа терапија не ѝ помага, веќе е време да се размислуваат за покачување, значи одење чекор нагоре во таа шема на, значи, постепена терапија, каде што... Да, и гледачката спомена, така, дека и сака, така, и... Гледачката спомена еден лек, кој што е во Грција. Аз, навистина, него слушнав името, може би е и комерцијално име на лекот, кој што јас и не го знам. Меѓутоа, еве да предпоставиме дека е некој комбиниран лек. Значи, во овој случај, што може да се направи? Да се зголеми, значи, конкретно ние во нашата клиника во овој случај може да ја евалуираме пациентката, значи, најпрво, значи, да видиме дали таа е адхерентна на терапијата, всушност дали се придржува кон дадената терапија, дали правилно ја зима инхалаторната терапија, дали ефикасно, значи, ги избегнува алергените кои што предизвикуваат влошување на низината состојба. И на крај, доколку сето тоа е исполнето, ни останува да ние ја коригираме терапијата и да додадеме, значи, долгоделувачки бронходилататор, кој што обично во денешно време ги има во комбинација со инхалаторен кортикостероид, кој што е, значи, основата на терапијата, значи, кај астмата, со оглед на тоа што представува воспалително заболување. Значи, за пациентката можам да кажам дека може да се јави кај нашата клиника, да направиме една евалуација, ни сите овие точки што ги напомнав, и евентуално да се коригира терапијата доколку го видиме тоа за сходно. Да, имаме уште еден гледач. Добар ден!
Режија, малку погласно. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Јас сум еден гледач од Гостивар. Добро. И имам нешто проблеми со дишење. Е, сега сакам доктору да го прашам. Така. И имам во стомакот внатрешни мръсни криви. Ако може уште еднаш, како? Во стомакот имам внатре мръсни криви. Масно од киво? Така. Добро. И сега, дали може некогаш ме задушуват дишењето, дали може тоа од... Има врска со мръсните криви. Во кој дел на стомакот се наоѓаат масните ткива? Внатрешни, мислат. Како се... Да, може да слободно да го прашат. Како знаете дека имате масно ткиво во стомакот? А ја пред две години имав истерпено инфаркт. Добро. Вашето прашање... И докторот ми има казано дека нема да имаш проблеми со внатрешните киви. И е сад она. Ама ја имав сега малку стега им има. Добро. Вашето прашање е дали масните ткива може да бидат причинители за отежнато дишење? Така, така. Добро. Благодариме за јавувањето. Сега ќе уточниме и одговорот. Значи, пациентот основен симптом, тегова е тешкото дишење или дисмејата, кој што е еден широк поим, значи во интерната медицина, не само респираторната, со оглед на тоа што може покрај респираторни проблеми, може да покрива и проблеми од други области на интерната медицина, како кардиологијата и други проблеми, значи во организмот, така да овде е потребна една подетална диференцијална диагноза. Дозека податокот дека кај пациентот има масно ткиво, тоа треба да се направи евалуација и во однос на неговата претходна медицинска документација и доколку до некаде е дојдено да се евалуира. Секако дека симптомите, јас ќе напомена, па можеби и сега, значи астмата е поврзана со многу коморбидитети, значи со болести кои што одат заедно со астмата. Значи, во овој случај, значи, пациентот спомна масно ткиво, меѓутоа навистина во овој момент не можам ништо да кажам, значи, се додека не би можел да видам како е дојдено до таа констатација. Меѓутоа, астмата, например, во однос на секако дека оди заедно со други болести, кои што, доколку не се лечат, предизвикуваат, значи, влошување на астмата. Пример е гастроезофагеалниот рефлукс, значи, или болеста на гастроезофагеален рефлукс, која што доколку не се третира, таа постојано може да придонесе во влошување на астмата. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторот, поздрав до Алфа телевизија. Не се чуле многу одавна. Сега имам можност да ве слушам. Да, погласно малку, ако може. Молам? Малку погласно само, ако може. Може, како да не можам да викам колку сакате. Без викање само. Без викање, а? Културно викање, не. Би сакала да го прашам докторот. Сопругот има повремено кашлање, суво, без шлајм, и градите му свират, али не е тоа стално, него повремено. Дали постои нешто, некоја опасност или нешто да се преземат мерки? Колку години има вашиот сопруг, госпоѓо? Мојот сопруг наполни 70 години пред една недела. Дали претходно имал вакви епизоди на свирење во градите? Имал предходно свирење вака на градите.
И дали претумно користил... Повремено има правено два байпаса, 98 година, сега оперираше аорта. Так. Дали нещо е свързано со байпаса, со срцето? Не може да пешачи? Добро, благодариме за јавувањето. Значи, како што кажа, астмата оди со други болести, меѓутоа во овој случај не значи дека има пациентот астма, иако има значи, обструкција. Мојот совет до вас е соглед на неговите години, соглед на неговите години и соглед на тоа што веќе има значи, историја на байпас, да се јави на преглед во нашата клиника и да ги видиме значи, причините од тие респираторни тегови. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Се јавувам од Скопје. Добро. Меѓутоа, спрема ова што го читам тука, стегање во градите, задишан од кашлица, јас ето тоа го имам. Летово бев болна. Бев од, не можам да го кажам латински, од преплет црева, бронхопневмонија, и после лежев на пулмо. И така да ми остана сега ова стегање, задишаност, кашлица, не можам ни 2 метра да одам. Така да, особено ноќе, многу кашлам. А употребувам флексотиде и вентолин. Mm-hmm. И ништо друго. Така да многу имам мака. Колку години имате, господи ве? 59. Така. Дали претходно сте имале вакви епизоди, значи покрај значи бронхопневмонијата која што сте имале и Па не сам ги имала се, но првпат оваа година ја имам и ми остана свиркањето, ми остана ова задишаност, кашлица. Така да сега зборам и едва се воздржувам да не кашлам. Так. Благодарам. Добро, благодариме за јавувањето. Диференцијалната диагноза на астмата е поширока. Секогаш треба да правиме разлика од тој синдром на горно респираторен синдром на кашлица. Значи, доколку има кашлица, не мора значи дека има астма. Тука се симптомите на стегање во градите, кои што може да бидат од еден широк спектар на различни состојби и болести. Како што преска спомнав и за таа задишаност, диспнеа. Пациентката, значи, сепак дава податок дека таа веќе имала болест, поради која што била и хоспитализирана. Свирењето на градите исто така може да биде и од други причини, значи може да биде хронично обструктивна белодробна болест, значи доколку е пушач. И останати состојби. Меѓутоа, тоа што сега сакам во овој момент да кажам е дека симптомите кај астма, симптомите, значи воопшто кога пациент се представува со симптоми на кашлица, стегање во гради, задишаност или свирење, тоа е веќе сугерирање, значи ние може да секогаш да размислуваме за астма. Тоест да размислуваме за еден обструктивен синдром кој што понатаму ќе треба да го додиференцираме. Тоа се прави со, значи нашите објективни испитувања, дали со пик флоуметријата или најчесто кај нашата клиника со спирометријата. Каде што еве би сакал да продолжиме во однос на диагностиката, меѓутоа за да не останам должен на пациентката, значи мојот одговор ќе биде исто, значи иако таа веќе прима инхалаторен кортикостероид, меѓутоа се уште свири, има чувство на свирење во градите, кашлица, ќе биде потребно понатамошно исследување кај нашата клиника, значи на крај краева за да исклучиме и други патологии. Ако тука темата на нашиот разговор е астма и имаме јавување, значи каде што пациентите можеби се препознаваат во
во симптомите, секогаш, значи, тоа е таа, значи, диференцијална диагноза, каде што ние понатаму со нашите испитувања треба да дефинираме за која состојба се работи. Да, ќе се навратиме малку подоцна и на начинот на кој што се вршат и прегледите, но и околу диагностиката. Имаме доста време, имаме и гледачна линија, па да му дадеме пренос. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до емисијата, поздрав до докторот. Имам едно прашање. Вака, имам голема задиченост. Две недели скоро чекам место да се ослободи на пулмологија или белодробно ме праќаат. Нема ниту ваму, еве, сега не може да се качам до втори спад. Имам големи болки у градите. Пред нова година лежев на пулмологија. Ми беше професор доктор Ѓорчев. Ми не дава хок ли кок, како се вика тоа некоја. И астма имам. И ми дадоа некој прива спрей да и еден од 50 седативе дискус не вика спрей, тој 50 таблет тако имам. Не, уната 6 имам, тие пр пат го взимам и вие. Сеави, не можам да дишам, викам брза помош, не доаѓа брза помош, каде да се обратам, имам сега стегање во градите, исто не можам да излезам да земам храна, мислам, леп да купам, да пазарам, деца да ги праќам, да идат да вонат. И немам место ниту на пулмологија, ниту на белодробно. Каде, дали има негде, кајте, се тоа викат, имало некоја болница, Јесеново, каде ме барем. А вие сте господинот? И да ми одговори докторот, ако може, што да правам. Така, од каде се јавувате? Од каде? Од Скопје. Така. Ова е... Добро, благодариме за јавувањето. Чест проблем, поготово во овој период од годината, каде што нашето поднебје го има тој burden of disease, што се опишува во таа медицинска статистика, значи или тежина на болеста, значи каде што респираторните заболувања, значи, се на прво место во овој период екзацербациите, влошувањата како на обструк, значи како на астмата, така и на хроничната обструктивна белодробна болест, значи се зачестени поради разни фактори. Меѓутоа капацитетите се тие, а пациентот веќе има лежено кај нашата болница и со тој проблем често се среќаваме ние лекарите, дали кога сме во амбуланта или на дежурство. Мојата препорака до пациентот, значи јас ја разбирам неговата состојба, значи мојата препорака би била да се јави повторно во нашата клиника, затоа што во однос на местата за лежење, како што спомна пациентот, дека нема место, тоа е точно, меѓутоа да се јави повторно, да направиме евалуација на неговата моментална состојба, значи и доколку има место да биде хоспитализиран, нормално доколку е индицирано. Од друга страна, секогаш ние значи можеме да ги препратиме до другите установи кои што се во нашиот град, како што е Одел за пулмологија во 8 септември, Институт за белодробни заболувања, кој што е во склоп на клиничкиот центар, за да им излеземе во пресрет на пациентите и да одговориме на нивната влошена состојба. Да се направи детален преглед и една детална анализа со оглед и на состојбата во која се наоѓа човекот и спомена и има отежнато и дишење, но и неговото движење е доста ограничено. Ајде да го вклучим и следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Се јавувам од Радовиш. Добро. Имам 67 години и пред 4 години сум правена бајпас на срцето. Меѓутоа, после операцијата, почнаа да ми се јавува болки во гравниот кош. Оваа година добив воспаление на белите дробови, имав плеумонија. Примав лекови, но сега, во последно време, многу ме стега во градите. Не знам што да правам. Дали може да биде тоа нешто од воспалението на белите дробови или е можно од срцето, од нешто од бајпасот да не е? Так. Попрашувам лекарот во совет. Тоа е се.
Секако, значи, кај пациентката имаме историја на операција, исто така на коронарните садови, значи байпас графтинг и се јавува стегање оградите, значи после секоја операција е нормално е да после таа стресна состојба да имаме пад во имунитетот, па да се јават тие респираторни инфекции, како што каза, значи пациентката имала и пневмонија и сега има симптом на стегање во градите, кое што секако дека може да биде, значи како од значи и од може да се јави, значи како последица на моментален респираторен проблем, значи дали тоа би било респираторна инфекција или исто така да биде значи поради проблематика од кардиолошка проблематика, значи ние секогаш овие пациенти ги следуваме, значи од наша страна со сета диагностика, значи почнувајќи од најосновните, значи лабораториски анализи, рентген на белите дробови, значи за да се исклучат можни респираторни инфекции, а како и секогаш препраќање на пациентите до клиниката за кардиологија, каде што... Во секој случај не е исклучено поради одредени кардиолошки интервенции да се соочите и со проблеми од типот на од делот на пулмологијата? Апсолутно. Значи, кардиологијата и пулмологијата се како гранки на интерната медицина многу близки и секогаш, значи, болестите знаат да одат заедно. Особено, значи, кај хроничната обструктивна белодробна болест, која што како обструктивен синдром значи, ја имаме во нашата клиника, каде што секогаш, значи, со оној пад во функцијата на белите дробови, секогаш страда и срцето, меѓутоа тоа е и обратно, значи, секогаш кога страда функцијата на срцето, го имаме обратниот негативен ефект за белите дробови. Така, советот до гледачката, значи, апсолутно, да се направи да. Уште еден да, преглед. Да се јави, значи, најпрво, да... со оглед на тоа што кажа дека от Радович, да се јави кај дизинот локален интернист, да се направат оние најосновни изследувања и доколку е потребно, значи, специјалистот во нејзиниот град ќе ја препрати, значи, до соодветната институција во Скопје, доколку е потребно, значи, во нашата институција. Така, докторе, не знам дали ги следите информативните изданија или информации од земја и иностранство за диагностиката, но и за останатите причинители, но и која е најсоодветната терапија кога станува збор за астмата, по најновите информации од земја и иностранство и рекламите. Се враќаме повторно. Над 600 мигранти остануваат заглавени на Табановцот како Србија ја спушти рампата за афганистанци. Застои на Богородица, 2000 луѓе чекаат за влез во Македонија. 14 кривични пријави по тепачката кај преминот стража. Ке одговараат 11 набивачи на Шкендија од Тетово и тројца поддржувачи на Будукинот од Подгорица. Синокешниот инцидент заврши со еден прободен и 20 полесно повредени. 39 годишен жител на Прилеп загина во сообраќајна несреќа што рано утрово се случи во градот. Автомобилот поло излетал од улицата и удрил во низи со тутун. Над 150 загинати во серија експлозии низ Сирија. Нападите се случиле на територијата која ја контролираат владините сили. Одговорноста ја презеде Исламска држава. 20 загинати по разорниот циклон што го погоди Фиджи. Цели села се срамнати со земја од ветерот што достигне 325 км на час.
Паскалин повторно наградува. Вториот Мерцедес е веќе во рацете на среќниот добитник. Јас сум Блажо Камчев од Кабадарци, добитник на вториот Мерцедес од наградната игра на вашето омилено кафе Паскалин. За добар мирис, убав вкус и вредни награди, пиите кафе Паскалин. Три Мерцедеси и други вредни награди чекаат на вас. Паскалин, вашето омилено кафе. Стегање во градите, задишаност, кашлица, можни симптоми за астма. Ова е темата која е денеска поставена во Алфа ординација и на оваа тема денеска со доктор Сеат Зейнел, специјалист по интерна медицина од Универзитетската клиника за пулмологија и алергологија. Докторе, објаснивме или разрешивме неколку дилеми кои што се поврзани со оваа проблематика. Имаме гледач да го вклучиме, да не не чека, па продолжуваме. Добар ден. Добар ден. Се јавува гледачка од Скопје. Добро. Имам 34 години. Диагностицирана ми е астма веќе на 23 години моји. Значи, после првото породување. Јас од тогаш, значи, имав доста екзоцеребрации, да кажам, болеста. Неколку пати во неколку наврати лежав и на клиника. И еден добар период, значи, ја ставив болеста во под контрола кога почнав да се хранам здраво и да пешачам. Значи, стимнав добар дел од килажа, која што ми беше резултат, нели, на примање на многу кортикостероиди. И сега, за жал, еве повторно некако губам контрола над болеста. Значи, иако сум на серетиде, иако сум на сите можни инхалатори, имам пансинузит, имам циста во едниот синус. Значи, што мисли докторот околу операција на таа циста, заради тоа што доктори што имам консултирано, малку се соподелено мислење околу сето тоа, па би сакала доколку е можно да и докторот нели го каже своето. Значи, прво, имам многу алергии на лекови. Скоро имам коронарно пулмонално срце веќе нели од тешките ситуации неколку на самата болест. Така да што препорачува докторот, не знам. Значи, пратам се што е современо и во можност на медицината, ама еве некако тешко оди да се справам со самата болест. Рековте дека имате синузит. И... Да, пансинузит. Така, пансинузит, значи офатени се сите, значи да. Синуси и... Со густи секрети, постојани, со АСТ покачано, постојано, за жал, не знам да пријам пенициленски препарати. Така. Изгора на тоа, значи ги имате симптомите кои што, значи... Да, имам ХОП, имам и бронхиектази и на едното белодробно крило, да. Така, значи рековте дека имате и ХОП. Тоа е... Не сум пушач, живеам здраво. Така, така. Јас тука следново можам да го искоментирам, значи пациентка, млада пациентка, која што на 23 години била диагностицирана, значи како астма, е поставена на терапија која што отсликува една напредната астма во смисла, значи, потежок степен астма, со оглед на тоа дека, како што кажа, тоа све е земено, значи, лекот кој што го спомена е комбиниран лек, современ лек, значи, со инхалаторен кортикостероид и комбинација од долгоделувачки бронходилататор. Меѓутоа, пациентката потоа кажа дека има и кор пулмонале, значи оптеретено десно срце, значи и ХОП, хронично обструктивна белодробна болест. Сега јас тука сакам да го кажам и следново, па после нема да останам должен исто така на пациентката. Значи, во поново време се повеќе се опишува еден понов ентитет. Значи, астма, ХОП, оверлап синдром. Или астма COPD оверлап синдром, значи каде што се смета дека околу 15% од пациентите со астма имаат одлики, карактеристики на пациенти со ХОП, каде што, која е разликата, значи кај хроничната обструктивна болест немаме реверзибилност, повратност, значи на намалувањето на калибарот на дишните патишта, како што тоа се детектира кај пациентите со астма. Тука имаме на фиксирана лимитација, фиксирано намалување на
значи, калибърът на дишните пътища и една постоянна обструкция, която кај астмата, пациентите со астма е вариабилна по време, значи, кореспондира со сезонски вариации и така натаму. Значи, веќе овде може да станува збор за еден оверлап синдром, значи, кој што се опишува како посебен ентитет и нормално дека си има свој пристап. Понатоа пациентката напомена дека има и покачани вредности на хепаталните ензими, значи стана збор за коморбидитети кои што секако дека ќе треба да се следат. Беше интересно што на почетокот значи поентираше со еден многу убав податок, значи вежбањето и намалувањето значи на телесната тежина која што секогаш позитивно влијае на пациентите со астма. Да, пешачење и добра исхрана. Така, меѓутоа тоа понат ќе го кажеме во текот на разговорот. Значи во овој случај сметам дека на пациентката сепак и треба една на евалуација. Значи исто така евалуација во однос на останатите коморбидитети да се види состојбата на незиниот обструктивен синдром и значи незината терапија евентуално во овој случај да отиде на чекор погоре за да евентуално се врати во на контролирана состојба, како што кажа пациентката во одреден период ја ставила под контрола, што е основната, главната цел на менеджментот на астмата, т.е. на третманот на астмата. Во овој случај астмата е вон контрола, меѓутоа морам да се вратам на зборовите на пациентката. Значи, таа каже дека има хронична обструктивна белодробна болест и ако не е пушач, исто така ги спомна и бронхиектазиите. Може би тука ќе треба да се додаде и антибиотик. Може би во моментот се работи за значи, инфекција, затоа што кај хроничната обструктивна белодробна болест, како и кај бронхиектазиите, кои што представуваат проширување на дишните патишта, кои што ете, може да бидат и последица од тоа ремоделирање на дишните патишта, значи да се додаде и антибиотик во целата терапија со евентуално исчекување на еден позитивен исход и поставување на состојбата под контрола. Така. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторот. Благодарам. Се вклучив покасно, меѓутоа верувам дека докторот е од пулмологија и алергологија на така Државна болница. Клиника, да. Евака. Доскоро бев третиран на пулмологија. Не секам да поставувам прашање околу болеста, само имам една забелешка, што е сепак во врска со темата, со клиниката. Вака. Мислам дека ова треба да се пренесе и на надлежните, на одговорите на клиниката. Имам една забелешка, тоа е дека трета смена има еден болничар, една медицинска сестра и еден доктор. Не имаше можда над 40 пациенти кога лежев, сега пред 4-5 дена бев испуштен и контрола треба да правам, не е тоа битно. Меѓутоа, дали тие можат и дали се способни да обслужат толков број пациенти. Уште нешто, викаат од пета соба, од 11, од 13, од 16, не можат тие луѓе да се развериме. Моја предпоставка е дека не можат трчаат луѓето секоја почи, секоја благодарност. Се толку фер, толку искрени, толку со пациентите, немам зборови. Меѓутоа, ова што го зборувам за недостаток, поготово ноќните смени, мислам дека треба да се и на стручен колегиум и најодговорните на таа клиника малце да поведат рачун да го зголемат бројот на персоналот. Од мене толку, фала многу, уште една почит кон сите вработени и голема благодарност. Фала многу. Да, благодариме за јавувањето. Добро, убавете и позитивни зборови сте најчесто на крај. Да, апсолутно благодарам. Задоволство, благодарност. Да. Проблемот си е... Значи, наистина, задоволство да се слушнат пофалби од пациентите секогаш на крај-крајва. Тоа е и оној главниот мотив, значи, каде да работиме значи како доктори кој што е значи захтевна професија да кажам како што спомна и пациентот. Меѓутоа
Значи коментарот на пациентот беше во доменот на организационните прашања. Секогаш благодарам и за тој коментар. Секогаш да, еден доктор. Тешко е, поготово во периодите каде што имаме значи голема значи инциденца на појава на значи грипови, влошувања, значи тука се секогаш одат влошувањата, значи на хроничните заболувања како што астмата, хроничната обструктивна белодробна болест, пневмонијата и така натаму. Значи благодарам за коментарот, ќе го земеме секогаш се добре дојдени коментари за подобрување значи на здравствената услуга во оваа земја која што секогаш значи значи во обслужувањето значи на здравството секогаш учествуваат како лекарите така и пациентите и целиот менеджмент. Да, организацијскиот дел е на една друга структура. Јас само би се надоврзал, а тоа за тоа малку подоцна ќе искоментираме дека и најчесто нападите на астма се случуваат и за време на ноќните часови кога е можеби е најкритично и дишењето, така, но и целокупното обстојување на пациентот. Да, ова е интересно прашање и едноставно науката значи нема некој конкретен екзактен одговор, меѓутоа инкриминирани се повеќе фактори, значи за тоа зошто во вечерните часови се јавуваат, значи или во раните утрински часови се јавуваат тие напади на астма, значи каде што се смета значи една од тие значи можни причини е тоа што во текот на ноќта се зголемува крвниот волумен на белите дробови, значи се намалува капацитетот на белите дробови, настанува стеснување на дишните патишта. Воздухот е суф и ладен, што предизвикува значи да во текот на ноќта. Понатаму има и хормонска теорија за тоа каде што епинефринот, тоест адреналинот, значи во тие рани утрински докни ноцни часови, значи паѓа концентрацијата, значи а токму тој хормон е задолжен за значи одржувањето значи на калибарот на дишните патишта, а истовремено значи настанува изголемување на нивото на хистаминот кој што е познат како бронхоконстриктор. Понатаму лежечката положба и сите тие работи значи што ги кажав може да придонесат за зголемување значи на симптомите. Меѓутоа сепак е интересно што луѓето кои што работат ноќни смени и тие се активни во текот на ноќта, а спијат во текот на денот, исто така во текот на денот дека спијат ги имаат тие симптоми, што значи дека постои некој интринзичен фактор, внатрешен фактор, значи кој што е поврзан со спиењето и предизвикува до појава на тие напади. И во другиот случај е потребна одредена терапија која би апсолутно да даде и свој резултат. Так. Добар ден. Ала. Добар ден, повелете. Добар ден. Лака. Поздрав до докторот и до вас. Благодарим. Сакам да прашам, се работи за друга особа. Ово првиот ред скоро се има, за астмата не. Али во градите го стегат, задишеност и кашлица има. И доктора, не може да се искашва она што ве, синусите страшно го болат. Оди на лекар, матичниот доктор му вели дека тие се лековите и нема лекови и не му препишуваат лекари и повеќе има проблеми со рчењето. Кои се тие лекови? Кои се тие лекови? Дали пациентот е пушач? Па овие за настинка ќе ги дават, како се вика, алмацинот, тие се има изредено и веќе вика нема вика лекови кои као да се даваат, вика. Така. И сплувокот. Иначе има рачењето му прави проблем и му вела да оди на тоа снимање, се гуши ноќе, како што велите како си, вие, и во градите се удира нонстоп, тоа сака да ви кажам, во градите се удира. На какво снимање е упатен да пациентот, извинам? Спомнавте снимање, на какво снимање е упатен пациентот? Ова за рачење. За рачење. Да. За слип апнеа. Так. Да, за слип апнеа. Так. Хвала ви многу. Да, так. Благодариме за зајавувањето. Спомена да кашлање, но сувој не може да се искашла. Значи, иако
Еве, ние разговараме за астмата и спомнав дека секогаш треба да се направи дистинкција помеѓу значи кашлицата кај астмата и онај горно респираторен синдром на кашлица, меѓутоа тука кај пациентот се јавува и рчење, кој што е дури упатен кај нашата клиника, значи за полисомнографија, за евентуално да се докаже состојбата наречена слип апнеа. Меѓутоа, да се навратам на главниот негов симптом, кој што е стегање во градите. Навистина, тоа вели удирање во градите за време на... Така, да. Веете, значи, тоа е субјективно доживување на болеста. Веќе пациентот е поставен на антибиотска терапија. Мој предлог би бил една реевалуација. Значи, од страна на матичниот лекар, значи секогаш апсолутно може да се упати кон поголема инстанца, меѓутоа мој предлог би бил да се исклучи респираторна инфекција, секако да се проследи значи пациентот каде што е упатен за да се исклучи и состојбата наречена слип апнеа, која што та вистина оди, значи едно од комурбидитетите на астмата и евентуално да се види тој симптом на стегање во градите, значи од каде потекна. Значи сепак се работи за чадор на можности, значи кои што ќе треба да се доистедат. Мојот предлог конкретен би бил да се направат значи основните испитувања, значи доколку се сомневаме во респираторната патологија, значи со лабораториски анализи, рентгенграфија на белите дробови и доколку постои значи сомнеш за состојби кои што би требало да се третираат во значи повисока инстанца, секогаш ние сме тука да ги превземеме таквите пациенти. Така. Добар ден. Добар ден, Саша, редовна гледачка. Мило ми е, повелете. Имам јас прашање до доктор. Ваш денеска бе да направам контрола, а пред две недели излегов од болница на пулмологија 8 септември леже. Е, вака. На анемнеза клиничка слика со хроничен обструктивно белодробна болест и ХТА во тек на престојот беше третирано со перорална антибиотска терапија, кортикостеридна, калциум, антагонисти, блокатори, диуретици и така. Ми се препорача за дома со метро. Молам, се извинам на документ. Таблети, терапија за дома. Форспиро, салметро. Јасно. Јасно ми е? Да. Платње, мислам ова, 103 пионбром, 18 милиграма, еднаш на едно. Сулбатон, 100 милиграма по потреба. Так. Преднисолон 20 милиграма. Пошема. Еднаш 5 дена наутро околу 8:30 по доручек заедно со таблети пантопразол. Так. Потоа 3 дена 15 милиграма, 3 дена 10 цифи Тихим, 400 милиграма. Така. Добро, започнавте ли со терапијата, со применување? Ја сето тоа го искористив, го пијам. Денеска бев на контрола, на рентген. И? Кај мене се влоши пак состојбата. На спирометрија имав во почеток 37 капацитет, па на 56 и 68. На крај. Кај мене се влоши состојбата на рентген, наодот е десно кон базилни партии се следа груди фибротракасти, интерстицијални сенки, дифт во прилог,
перибронховаскуларна промена од хроничен тип, синуси слободни, срце со аортна конфигурација, а не зголемено. И ве молам, што може докторот да ми каже? Значи пациентката е покриена со... Да, благодариме за јавањето. Пациентката е покриена, значи, со таа комплетна терапија за хронична обструктивна белодробна болест, каде што покрај инфламаторен кортикостероид, значи, го спомна комбиниран лек кој што се употребува и кај астмата, значи, инхалаторен, пардон, кортикостероид, со догоделувачки бронходилататор. Тука има и антихолинергик, значи, кој што се дава кај пациентите со хронична обструктивна белодробна болест и значи и еден режим со орален кортикостероид кој што треба да го прима, значи, со постепено намалување заедно со еден цефалоспорин од трета генерација кој што го спомена. Сепак пациентката не се чувствува, покрај тоа спомна и хипертензија со давање на значи калциум блокатори и диуретици и така натаму, значи се работи за една мешана, значи патологија, каде што како што преска напоменав, покрај тоа што пациентката страда од хронична обструктивна белодробна болест за која што најверојатно имаме значи накалемена инфекција, тука стана збори за срце кое што дури и на ренген спомна дека има аортна конфигурација, значи една кардиомиопатија која што исто така треба внимателно да се третира. Значи, иако значи, болеста е вон доменот од нашиот разговор, контролите се, како што гледате, на недела, на две, не се чувствува подобро. Значи, напротив, вели дека се влошува континуирано состојбата. Так. Има широка лепеза на видите, значи, на секогаш, значи, во однос на, има широка, мегутоа, секогаш, значи, поделно, значи, оваа терапија, што ја напоминав, поготоа антибиотската, секогаш може да се оди, значи, со антибиотикот втора линија, секогаш може, значи, да се направат понатамошни следувања, како микробиолошки, нормално, значи, доколку не е на предходно на антибиотик, значи со цел да се утврди, уточни диагнозата, како и да не заборавиме, значи секогаш треба да се лечат, да се третираат обете, значи состојби, затоа што тука имаме значи хипертензија, која што треба незиниот третман треба да биде вигорозен, значи со оглед на тоа што значи го оптеретува срцето, а како што кажавме, значи срцето и функцијата на белите дробови е тесно поврзана. Значи мојот предлог со тоа што била на контрола, зверувам дека е коригирана терапијата. Се наоѓаме во период каде што превладуваат и вирози. Секогаш нормално, значи тука би напоминал покрај тоа зголемување, значи на терапијата, секогаш да не забораваме, значи хигиено-диететскиот режим, значи да се подобри, значи периодот како што кажав е со тие вирози, значи промена на тој хигиено-диететски режим, значи би влијал во превенцијата на влошување на веќе хронични заболувања. Така. Добро. Јас себе, ако смеам, би предложил и во делот на пулмологијата и во сите оние нешта кои што се поврзани со таа проблематика, можат и да ве посетат вас, Универзитетската клиника. Абсолютно. Горе, така. Државна, така. За пулмологија и алергологија. Абсолютно. Па едноставно да се направи, ако ништо друго, еден разговор, па потоа да се утврди понатамошната постапка. Абсолютно. Добар ден. Ало, здраво, Гоце. Повелете. Многу ми е мило, како спикер, да те поздравим, да достасуваш ни збор по збор, а и докторот прекрасен, значи такви лепота, никад да види човек, ништо да не га боли. Гоце, ја ова кај ќе прашам, например, имам 65 години. Со здравието немам проблем, мислим и да нашите доктори у Крива Паланка са прекрасни, се изнасмеат и се ти убаво кажат, тој са ми као другари. Но сакам да га прашам докторот,
и Жан Митрев ми прегледа срцето, значи до сега не имам проблеми. Али се си кашлем, како знам от дете гоце, ја малше неколко ми се надиша уста или ако ме суне или не е битно, одно ми се пренесе на мене. И нон стоп си ја све кашлам и не знам дали сам болна от грип, дали сам от овој, дали сам от оној, некоја мала настинка или нешто ладно. И да го прашам овај прекрасен доктор, што може да биде тај кашлица? Еве и до ден денес, ја од дете до денес се си подкашлуем. Поздрав до докторот, се најубаво живи и здрави, да не ме замарам таму лекови. Много сте чувствителни, веројатно. Молам? Много сте чувствителни. Па готи и да знаеш, и да знаеш. Да сте живи и здрави. Дали пациентката е пушач, јас да прашам? Не, не, докторе, ни пушим, ни пием. У мој живот, од пола чаша винце, пиво, ракичка, помал се си пинуем от се. За душа. За пушање лорд едно време, пушеше сега и тој мана. И тој сакам да го прашам овај прекрасен доктор, од дек до веѓа тај кашлица, толку се пазам. Поздрав, да сте ми живи, здрави, се на овој, чао. Поздрав, благодариме за позитивната енергија. Благодариме да се којаш убава се слушнат комплименти. Значи, аз ги користам, значи, тегубите на пациентите за да ги поврзам и со темата. Значи, како што кажавме, диагностиката на астмата се прави значи, со тоа што се детектира таа реверзибилност во калибара. Значи, дали со пикфлометријата, дали со спирометрија, после давање на бронходилататор и како крајна значи, инстанца каде што симптомите се, значи, перцепцијата према болеста е ниска, каде што спирометријата е нормална, се прави тој бронхопровокативен тест, значи, кој што се работи кај нашата клиника. Конкретно, ќе го поврзам и ова со кашлицата, каде што јако спомнав дека кај астмата треба да се направи една дистинкција, значи разлика помеѓу тој синдром на кашлица, горно-респираторен синдром на кашлица со астма, исто така треба да кажам дека еден модус, значи еден начин на презентација на астмата, значи е таа cough variant, значи астма или астма, значи која се презентира со кашлица. Меѓутоа, во овој случај тоа не мора да значи дека се работи за астма. Пациентката е веќе 65 години, подолго време значи, го има тој симптом. Секако, значи, тука може да стане збор за горно-респираторен синдром, значи, вирусна етиологија. Меѓутоа, општо правило е сепак доаѓам од универзитетска клиника, каде што нели секогаш во однос на диференцијално диагностички значи имаме значи можности да се направат потребните исследувања, значи пациентката треба да се евалуира, да се постави на терапија, значи секогаш треба да се почне од примарното здравство, дали во однос на значи една општа лабораторија, доколку се работи за навистина интензивна кашлица, значи која што трае повеќе од 3 месеци, секогаш тука треба да се направи индицирање на рентгенграфија. Може да се постави на еден режим на антибиотик. Секако дека тука може да се направи значи микробиолошко испитување за постоење на инфективен агенс и следствено на тоа да се даде терапија. Докторе, дали континуираното или од време на време чувство на стегање и притиснатост во градите, понатаму одредено задушување или пак брз чувство на брз замор при одредено пешачење, движење или пак извршување едноставно на секојдневните работни обврски. Понатаму честопати доколку ни се јавува одредена кашлица, особено доколку е карактеризирана како сува и нивното ненавремено третирање може да доведе до астма. Значи, како што кажав, астмата се јавува кај генетски предиспонирани лица, на кои што се изложени на фактори од надворешната средина и таа се јавува од пораната возраст. Значи, самата кашлица не може, значи, доколку имаме симптом на кашлица, а таа не е, значи, како основна болест астма, значи, не може да, апсолутно дека
сама по себе нема да придонесе до, до, до појава настан. Значи, затоа сепак треба се биде генетски преиспониран. Мегутоа, тука, во, во врска со твојот коментар, јас би сакал да напоменам, значи, до тоа непридржување кон терапијата или може би погрешна техника на инхалиране на препаратите, инхалаторните препарати кои што ги даваме на пациентите. Значи, оваа можност сакам да искористам за укажување на битноста на едукацијата на пациентите, значи за нивната техника, која што секако дека се прави кај нашата клиника, да не забораваме, значи, ние сме во нашата земја постојат 18 астма центри, каде што таа едукација се врши за правилно користење на инхалаторните апарати. Исто така за укажување на битноста на пациентите за придржување на кон терапијата, која што доколку пациентите не се придржуваат кон таа терапија, астмата излегува од контрола, а секој излегување од контрола придонесува кон тоа неповратно и реверзибилно, значи ремоделирање на дисните патишта, кое потоа може да води кон хронична обструктивна белодробна болест, која што нормално, значи, третманот на астмата, значи, е да таа биде под комплетна контрола, со минимални симптоми, со нормален живот, исто така и со намален број на екзацербации, како и дневни и ноктин симптоми. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден, поздрав до докторот. И јас сум 70 години. 5 години веќе како се лекувам од астма. Пред 6 месеци ми е последната снимка на белите дробови. Хроничен перибронхијални промени со знаци за застој, срце субдекомпензирано, а друго уредно. Без и на ехо преглед на срце, лева предкомора и комора ми се проширени. Еве, моментално сега па кашлам. Кашлицата воопшто не ми престанува. 15 дена ќе престане малку и пак се појавува. Терапија имам последното, кога бев сега со оваа снимка, спреј за во носово е плистоназе, фостер, аминофилин по пола два пати на ден и за срцето, мислам, притисокот, пошто многу варира, примам лориста и амлодипин од лориста од 50, амлодипин од 10. Амлодипин од еднаш на ден, а лористата два пати. Меѓутоа, многу се замарам. Не можам 3-4 чекори да направам. Веднаш почнува кашлица со напади со повраќање. И да поменам дека имам и циста на цистната жлеза. Веднаш контрола. Пред 7 месеци бев на клиника на токсикологија, пошто немаше место на Булмо. Месец дена бев на интензивна нега. Ми се препорача и кислородна терапија. Јас дома имам една бота под најем земена. Али повремено употребувам, бидејќи да не се навикнам, ради кога добивам напад, тогаш ми доаѓа полест. И сега би, дури на, сега многу кашлам. И температура денес скачи в 39. Меѓутоа имам приоритет, не приоритетен, него закачен термин, дури на 8.3. Ваша препорака што би била, мислам? Значи, добро. Благодарам. Благодариме за пациентка веднаш ќе почнам последниот симптом кој што го кажа. Значи, пациентката е фебрилна, има покачена температура. Има повеќе коморбидитети, значи на рентгенот кажат дека има застој, значи на кардиомиопатија, значи во однос на нејзините респираторни тегоби, значи кажат дека 5 години се лекува, значи од астма, може да се работи за хронична обструктивна белодробна болест, значи во овој момент не можам да кажам како и да е, има обструктивен синдром, фебрилна е. Самото тоа што е фебрилна ги влошува обете нејзини основни состојби, значи кардиомиопатијата и обструктивниот синдром. Кажа дека има термин, јас би препорачал со оглед на нејзината состојба веднаш да се јави со
дали со приоритетен упад, дали со ургентен. Навистина во овој момент неблагодарен јас да кажам на кој начин, меѓутоа мој предлог би бил секако да се јави, значи да се јави на матичен кој што ќе евалуира и евентуално ќе упати на соодветната институција. Добро, веројатно и со приоритетниот најбрзо и можеби и наједноставно би се дошло до. Да, апсолутно. Така. До так, брза и. Да, така, така, приоритетните, така. А добро, кога сме веќе кај дијагнозата, колку е карактеристично незиното поставување врз основа на различниот случај кој што може да го има одреден пациент. Дали станува збор за она почетна фаза на астма или она пониско ниво, па од тука и незиното зголемување, нели зависно од тоа доколку не се применува и терапијата. Така, значи, како што кажав, карактеристиката на астма, значи симптомите кои сугерираат дека одреден пациент може да има астма, се тие варијабилни симптоми, напади во ноќните рани утрински часови и значи при она објективно мерење со спирометрија, значи намалени експираторни волумени преку кои што значи само значи ние детектираме обструкцијата, додека со тие бронходилататорни тестови каде што по аплицирање на бронходилататор се гледа дека има повраток, значи подобрување, значи имаме реверзибилност на калибарот или како што кажав на крај, оној метахолински тест, значи бронхопровокаторен, каде што со аплицирање значи на бронхоконстриктор, значи од нормални експираторни волумени имаме на нивно намалување, ние констатираме дека пациентот значи ја има значи боледува од астма. Во однос на терапијата, значи откако, значи како што ја напоменав класификацијата на астма, зависи и терапијата. Терапијата главна и основна цел е контролата на астма која што има значи неколку точки, како што реков, значи намалување на екзацербациите, намалување на дневните ноќните симптоми, подобрување на животниот стил и што се случува, еве за крај да така резимираме, што се случува доколку не ја применуваме или пак не се придржуваме до дадената терапија, односно малку ни фали дисциплина. До каде се може да одјасна? Значи, губење на контролата и не само тоа, значи, покрај придржувањето на препишаната терапија од лекар специјалист, субспециалист, значи како што кажавме, значи кај интермитентната астма доволно е само користење на значи брзо делувачки бронходилататор како што е салбутамолот и тоа по потреба и секогаш целта е тука што помалку да го употребува. Понатаму значи кај таа поблага форма меѓутоа постојана астма, значи може секогаш да се додаде инхалаторен кортикостероид кој што нашите пациенти често го спомнаат дека го зимаат. И кој што навистина е една основа на терапијата кај астма. Значи повеќе испитувања се направени дали значи долгоделувачките значи без инхалатор не може да делуваат затоа што сепак астмата имаме стеснување на дишните пештишта, не, астмата е сепак воспалително инфламаторна каде што тука главни се инхалаторните кортикостероиди, како значи се зголемува значи тежината на астмата, така додаваме долгоделувачки бронходилататори во комбинација со инхалаторните кои што секоја се основата, за да на крај при таа многу тешка астма значи додаваме орални глукокортикостероиди со останати терапии, значи исто така тука може да се додадат и леукотриенските антагонисти кои што се на местото на значи заедно со инхалаторните кортикостероиди, а кај оние луѓе кај што не може да се употребуваат може да одат и леукотриенски. Значи има најсовремена терапија за среќа во нашата земја, тоа е многу битно да напоменам, комбинирани лекови кои што се натоварени на фондот, значи само пациентите треба да бидат добро едуцирани, да се придржуваат кон препишаната терапија од страна на лекарот и
секако да ги избегнуваат оние состојби, значи како чадот од цигари, респираторните иританси кои што ги има, значи многу во нашата животна средина, кои што им ја влошуваат нивната основна состојба. Да, дадовме една комплетна слика, разјаснивме голем број на дилеми поврзани со ова хронично обструктивно заболување и навистина ми беше задоволство. Благодарам, исто ми беше чест да бидам гостен од Патенци. Да, со доктор Сеат Зейнел, специјалист по интерна медицина од Универзитетската клиника за пулмологија и алергологија, денеска зборувавме за симптоми поврзани со астмата. А еве ја почитувани темата која ќе биде поставена во утрешното издание на оваа емисија. Проблемите или болките поврзани со колената и колковите кои не се последица од било каков тип на трауми или пак повреди, всушност се последична појава од искривување на карлицата поради што едната нога е подолга од другата и носи поголем товар врз себе. Асиметрична или искривена карлица може да има разлика од дури 15 на килограми во преносот на тежината врз нозете и колената, кое доведува до долгорочни болки во овој дел на долните екстремитети. Ваквото преоптоварување на зглобовите на колковите и колената порано или подоцна може да доведи до необходно хирурзко санирање. Како што гумите на колата покажуваат асиметрични траги при неправилно центрирани тркала, така и човечкото тело потенцира на неправилна симетрија во ставот доколку истата постои. Како последица од изместување на атласот, лошиот став или држењето на ребетот, поврзан со различни сили кои ги преоптоваруваат зглобовите, колковите, колената да функционираат под оптимален агол на ротација. Ова всушност доведува до неправилно носење на тежината што ги вклучува тетивите и мускулите, кое е болно и може да иницира дегенерација на зглобовите и воспалување на околното меко ткиво. Изместувањето на зглобовите на колкот резултира во укочување на сакроилиачниот зглоб, кое обично носи до воспалување на скиатичниот нерв, болки во колената како и глуждовите. Во ваква состојба пациентите најчесто страдаат од тешка крстоболка. Доколку главната причина не се отстрани, што најчесто представува изместен атлас, тогаш болките повторно ќе се навраќаат одново и одново. Недостаток на енергија, хроничен замор, болки во колената, колковите и грбот, можни последици од изместен атлас. Тоа е утрешната тема во Алфординација. Следете на. Слушнавме почитувани која ќе биде темата во утрешното издание на Алфа Ординација и нормално не заборавајте утре точно напладне во 12 часот да бидете повторно на фреквенција на телевизија Алфа. За денеска ви благодарам за одвоеното време и се надевам дека слушнавте убави и практични совети за тоа кој е најдобриот начин да се справите со астмата. На самиот крај само ќе ви посакам да имате убав ден и нормално не заборавајте, чувајте си го здравјето.